Пациентът беше примен кай нас поради постоянно на бенигна туморска формация в предел на долния отдел от абдомена, за коя што предходно бил отбиен в други болници, како в държава, така и в странство. Най-големият вентрепендулум до сега в литературата опишане с големина от 45 см, додека ние успявахме да направим нещо, на што до сега на редко кое го направил, односно да изтретираме хирушки на вентрепендулум с големина от 88 сантиметри. Во текота на операцијата беше отстранета една туморска маса со тежина од 35 килограми и на самата операција траеше 7 часа. Третиот ден постоперативно пациентот веќе се чувствува одлично, пациентот е на нозе, слободно оди и веќе планираме отпуста и враќање на пациентот на секојдневните активности. Добро е. Идемо друг живот сега. Чувството после операција е прекрасно. Да. Благодарен сум и на вас и на вашиот тим и на сите овде. Иначе не одам, веќе ја летам, лебдам, чекорите не ги осеќам. И прекрасно се чувствувам и немам зборови. Благодарам многу, благодарен сум на сите.